18 години без ангелот со златен глас. Тоше Проески, гласот на една нација, лице на добрината и хуманоста. И сега, кога не е меѓу нас, се уште пее. На 16 октомври 2007 година во тивко утро на едно хрватско село, кај Нова Градишка, времето застана за илјадници луѓе. Македонија, Балканот и светот изгубија не само една од најголемите музички таленти, туку и човек кој со својата добрина, скромност и хуманост остави белег што никогаш нема да избледи. Денес, 18 години подоцна, споменот за Тоше Проески е жив. Гласот му одекнува посилно од кога било, а зборовите: "Не сакам да ми симнувате капа, сакам само да се гордеете со мене", звучат како завет кој со децении го следи македонскиот народ. Од Крушево до врвот на Балканот, Тодор Проески Тоше е роден на 25 јануари 1981 година во Прилеп, а пораснал во волшебното Крушево. Уште како дете покажувал надпросечни музички способности. На само 11 години настапува на фестивалот Златно Славејче со песна на влашки јазик, а музичарите веднаш го забележуваат неговиот исклучителен вокален потенцијал. Средното образование го завршува во музичкото училиште во Битола, а потоа продолжува на факултетот за музичка уметност во Скопје. Музиката му била само љубов, туку и судбина. Звезда која се раѓаше со секој хит. Првиот вистински пробив го прави во 1997 година на фестивалот Мелфест во Прилеп, каде го изведува хитот "Вчера" од Битлси. Истата година се појавува на Макфест со песната "Пушти ме". Песните се редеа, но срцата ги освои со "Усни на усни" и "Сонце во твоите руси коси", за кој доби прва награда, а уште повеќе љубов од публиката. Во 1999 година излегува неговиот прв албум "Некаде во ноќта", а публиката го прифаќа со отворено срце. Но вистинскиот регионален пробив доаѓа со песната "Тајно моја", со која настапува на Сончане скале и победува на Славијански базар во Белорусија. Балканот почнува да го слуша и љуби. Со секој нов албум Тоше го освојуваше Балканот, но никогаш не ја заборави Македонија. Синот Божји, ако ме погледнеш во очи, по тебе игри без граници, се дела со кои го поплочуваше својот пат кон безсмртноста. Во 2004 година со песната "Живот" ја представи Македонија на Евровизија и ако не победи, ја доби најголемата награда — почит и симпатии од целиот континент. Симфониски концертите на градскиот стадион во Скопје, 3 пати пун до последно место, беа доказ за љубовта меѓу Тоше и неговиот народ. Хуманоста, повеќе од музика. Тоше не беше само пеач, тој беше хуманист, амбасадор на добрината. Волјата на УНИЦЕФ, најмладиот што ја доби оваа титула, снимаше хуманитарни песни, организираше концерти за деца без родители, за болните за училиштата, пееше за Македонија, но делуваше за светот. Песната за овој свет, химна на УНИЦЕФ, остана символ на неговата мисија. Свет без граници, без болка и со повеќе љубов. Божилак, поклон на Македонија. Во 2006 година излегува Божилак, неговата најемотивна почит кон македонската народна песна. Тоа не беше албум, тоа беше љубовна исповед кон земјата што го роди. Песна како "Зајди, зајди", "Јовано, Јованке" и "Море сокол пие" ги препеа со длабока почит, давајќи им нов живот. Трагедија што боли. На 16 октомври 2007 година, на пат кон Загреб, светлината на Тоше се изгаси прирано. Со обраќајна несреќа кај Нова Градишка, на само 26 години, го напушти овој свет. Македонија завиена во црно, целиот Балкан во солзи. Државата прогласи ден на жалост. Погребан со највисоки државни почести, Тоше остана вечно светло во срцата на народот. И по неговата смрт, делото на Тоше продолжува да живее, преку објавени, но неизведени песни, преку концерт во негова чест, преку стипендии и фондации. Тој не умре, тој се претвори во символ, во совест, во надеж. Тоше за себе и за животот. Суштината на животот е да се сака, да имаш некој што те сака, да си сигурен дека те сака
и дека е само со тебе. Тоше не беше само глас, тој беше срце. Денес, 18 години подоцна, не го паметиме само како гласот на Македонија. Тоше Проески беше човек со срце пошироко од сцената, со душа поголема од Балканот. Неговото дело не може да се измери само со албуми, концерти или награди. Тоше беше символ за тоа како изгледа кога талентот, добрината и скромноста ќе се сретнат во еден човек, а таквите не умираат, тие се паметат за секогаш. Тоше Проески не беше само извонреден пеач, тој беше символ на добрина, човечност и искрена љубов кон сите луѓе, без разлика на верата, нацијата или јазикот. Роден во Крушево, овој мал град во Македонија, го даде едно од најголемите музички срца што Балканот некогаш го видел. Уште од мал, Тоше покажа талент, но уште поважно, душа, пееше од срце за срцето. Еднаш додека бил дете, неговата мајка му купила мала гитара. Се вели дека тој не сакал да се оддели од неа. Свирел и пеел до доцна во ноќта, иако бил само дете. Тоа не било само хоби, туку и судбина. Неговата музика подоцна ги допре срцата на милиони луѓе, не само во Македонија, туку и низ целиот регион. За жал, животот го изгуби прерано, на само 26 години. Но неговото дело, неговата љубов и неговата хуманост останаа. Во негова чест, во неговиот роден град Крушево, е изградена спомен куќата на Тоше Проески. Уникатна зграда, која не е само музеј, туку и светилиште на љубовта, мирот и споменот на едно големо срце. Таа е изградена во модерен стил, со бела боја, што символизира чистота, исто како неговата душа. Внатре може да се видат негови лични предмети, сценска гардероба, награди, неговата гитара, па дури и неговиот автомобил. Но можеби најголемиот спомен за Тоше не е зграда, ниту песна, туку чувството што ни го остави. Тој не научи дека не е доволно само да бидеш талентиран, мора да бидеш човек. И токму тоа го прави вечен. Иако го нема физички, Тоше никогаш нема вистински да замине. Додека пееме негови песни, додека се сеќаваме на неговите спорови и додека го живееме она што тој го проповедаше. Љубов, мир и хуманост. Вечна ти слава, Тоше Проески. Ти благодариме за љубовта, музиката и светлината.